Добар ден, почитувани. Ова е најновата Телма амбуланта. Црниот дроб е многу важен орган во нашето тело. Извршува повеќе од 500 функции. Како навремено да се откријат проблемите со црниот дроб и да се спречат болестите? Што е тоа замастен црн дроб? Има ли начин да се третира оваа состојба? Кои се фактори на ризик кои што доведуваат до забалување на овој орган? Ќе запрашаме професор доктор Викторија Чаловска Иванова, специјалист по гастроентерохепатологија во Аджи Бадем Систина. Разговорот следува по рекламниот блок. Се гледаме набрзо во студиото. Како навремено да се откријат проблемите со црниот дроб и да се спречат болестите, ќе запрашаме професор доктор Викторија Чаловска Иванова, субспецијалист по гастроентерохепатологија во Аджи Бадем Систина. Професорке, добре ни дојдовте во студиото на Телма. Добар ден. Добар ден и на гледачите и ви благодарам за поканата. Задоволство што сте тука и што ќе зборуваме за црниот дроб, за најголемиот орган, односно втор по големина орган во нашето тело. Велат има способност за регенерација, го нарекуваат уште тивок орган, бидејќи не се буни се додека не се случи нешто сериозно лошо со неговото здравје. Па што тоа значи? Кога може да се јават симптоми кои што се поврзани со болестите на црниот дроб? Треба ли овој орган да е сериозно оштетен за да се почувствува нешто? Дадовте убава најава и можам да забележам вака со задоволство дека сте се подготвиле за овој разговор, кој не е договорен, кој не е однапред конципиран, па дотолку повеќе ми прави задоволство. Навистина, црниот дроб е таков орган со многу сложени функции, со многу важна улога. Тој е витален орган, што значи без него не може да се живее. Дотолку повеќе што кога дојде заради икс причини, заради разни фактори на оштета, дојде до пропаѓање на голем квантум од црнодробното ткиво, тогаш велиме дека неговата функција опаѓа и дека влегува веќе состојбата на тој пациент во сериозни води, опасни води, што може да доведат до откажување на црниот дроб, кога животот не е можен. За жал, тогаш симптомите, манифестациите се видливи и за лаик, и за околината, и за стручните лица, но често пати тогаш велиме дека е доцна. А заради тоа, овие емисии треба да послужат, меѓу другото, и во таа насока, да се подигне свеста кај населението, кај јавноста, како да се откријат болестите на црниот дроб во онаа фаза кога може многу да направиме и дијагностички и тераписки. А загатката е поголема затоа што во таа фаза, во тие периоди кои траат со години, значи тоа не е нешто што трае преку ноќ. Тогаш симптомите се многу благи, некои пати отсуствуваат и не се специфични, што значи не ги поврзуваме со црниот дроб. Обично, а што може да се почувствува? Да. Што е она што треба да ни биде аларм, што треба да ни биде сигнал дека нешто можеби се случува со црниот дроб? Тоа се лабораториските резултати. Затоа нам, на лекарите, тие ни служат како показатели. А што се случува со црниот дроб? Би ги спомнала вака широко познатите трансаминази, односно ензими кои се покачуваат при разноразни оштетувања од било која етиологија. Значи, причинителите може да бидат разновидни, многобројни, но нивното присуство, нивната појава треба да биде сигнал. А не секогаш трансаминазите значат болест на црниот дроб, да не бидеме вака сега многу еднонасочни, бидејќи тие може да се покачат и при разни, да речеме, физиолошки состојби. Например, кога имаме ексцес во вежбање физичко, може да се покачат. Меѓутоа, задачата на лекарот е да ги следи тие параметри, да го викне пациентот повторно да се видат по неколку недели и да имаме увид како се движат тие со текот на времето. Дали се менуваат нивните вредности? Апсолутно. Дури може да бидат променети и во 2-3 дена разлика. Меѓутоа, битен е трендот и битно е да се одговори на прашањето што е причина за нивното покачување. Не се работи само за овие ензими. Може и други ензими исто така, може и билирубинот исто така. Кај овие ензими, понекогаш при прележен грип, кога ќе се направат испитувања, овие ензими, трансаминази се покачени. Дали е тоа опасно? Дали грипот всушност доведува до некаква болест на црниот дроб? Да, црниот дроб не е изолиран од телото. Значи, тој е еден орган кој реагира во контекстот во кој се наоѓа организмот. Дали грипот, дали некое лекување, кое исто така може да биде причина за транзиторно покачување на трансаминазите. Затоа велам, многу е битно да се одреди кога се јавуваат, во кои услови се покачиле, кои може да бидат факторите кои можат да бидат одговорни за нивното покачување. Значи, затоа ние лекарите се распрашуваме што било во непосредното минато, кои лекови биле користени, за да може да отфрлиме некои причини кои може да бидат услов за транзиторно, значи за привремено покачување на овие ензими. Од друга страна, значи, битно е да се одговори на прашањето што е причината и во таа насока ние правиме одредени испитувања. Си постојат протоколи, во кои услови што треба да се направи. Тука спаѓа и ехотомографијата која може да даде одговор, на пример, и за замастувањето. Значи, тие испитувања треба да се направат за да бидеме помирни. Треба да се направат маркери за вирусните хепатити. Значи, тие се присутни во нашата популација и тие во голем број од случаите се одговорни за хронични заболувања на црниот дроб, од редот на хепатити, а неретко и на цирозата. Цирозата е краен епилог од еволуцијата, од развивањето на оштетувањето на низа болести, како што се хепатитите, како што се замастувањето на црниот дроб, како што се други метаболни заболувања кои може да бидат и наследни, на пример таложење на бакар, таложење на железо, понатака група на автоимуни заболувања кои исто така се многу во тренд во последните децении и кои во таа група спаѓаат повеќе заболувања кои имаат и сличности и разлики. Јас би го навела она што е заедничко, дека не постои надворешен фактор кој може да го инкриминираме како причинител, туку кај некои лица имуниот одговор, значи нивниот имун систем, преживува одредени алтерации, заради што, наместо да биде насочен кон надворешните агенси, за да го брани организмот, нели, од нивното штетно делување, тој се насочува кон себе си. Клетките. Точно така, и затоа се вика автоимуни, значи, си се напаѓа кон себе си. Точно така. И тие треба исто така на време да се препознаат, затоа што доколку не се лекуваат, а лекувањето е поефективно во периоди кога нема големо оштетување на црниот дроб, тогаш нивната еволуција е задолжителна кон сериозни стадиуми на болеста, како што е и цирозата, а пак и самата цироза има своји стадиуми. Така да, во првите стадиуми на цирозата исто така недостасуваат симптоми, најчесто, и неретко се случува цирозата да ја откриеме кога се јават дури компликации. Значи, тоа значи дека потврдил, да бидам отворена, и здравствениот систем можеби. Затоа што период од години и години не било препознаено присуството на една таква болест. Хепатит ли е, автоимуна болест ли е, метаболна болест ли е, која доведува до еволуција и до стадиум на цироза кога се јавуваат компликации. Компликациите се видливи за сите. Значи, тогаш може да дојде до акумулација на вода во абдоменот, во стомакот. Може да дојде до нагли, изненадни крварења од проширени вени на храноводот, која е исто така карактеристика на цирозата, или да дојде до страдање на другите органи, мозокот, бубрезите, значи во напредните стадиуми на цироза се јавува така наречено труење на мозокот, енцефалопатија, или засегање на бубрегот кој води до откажување на бубрегот, така што тогаш се наложува и дијализа, а причина е црниот дроб, не самиот бубрег пер се. Сакам да кажам дека сѐ во организмот е поврзано и тие релации се многу сложени и мултилатерални, како што постои во политиката, нели, мултилатерален свет, така и во организмот. Значи, ние не можеме да го изолираме црниот дроб. Засебно да се анализира. Да, туку треба да ги анализираме во целост, околностите, апсолутно. Така би спомнала, на пример, професорке, дека само тука би дала еден коментар. Обично, кога ќе споменеме цироза, првата асоцијација ни е алкохолизам. Но, значи, не секогаш алкохолот е причина за појава на Во право сте, цирозата. Алкохолот е честа причина, заедно со вирусните хепатити кои предизвикуваат хроничен хепатит Б и Ц, тие се сѐ уште најчести во нашата популација, додека во западниот свет, значи во развиените земји, најчести причинители се метаболните, односно масниот црн дроб. Затоа што тие успеале со соодветни, адекватни мерки, со една добро водена здравствена политика, со децении, да доведат до значајно намалување на вирусните хепатити како етиолошки фактори за цироза. Меѓутоа, не можат сѐ уште да се справат со метаболните фактори, како што е замастувањето, што е водечка причина за хронична болест на црниот дроб во развиените земји, особено во Америка. Значи, тоа вака делува навистина фрапантно, меѓутоа податоците се такви. Што е тоа замастен црн дроб? Дали во него се наоѓаат оние масти кои што се таложат помеѓу органите, тие озогласени висцерални масти, одговорни за стомачната дебелина? Истите ли се, не ли се? Значи, мастите се, може да се каже, исти, меѓутоа треба да се нагласи кое е значењето на тие така наречени висцерални масти кои се наоѓаат на стомакот, меѓу органите во абдоменот и кои се така наречени реактивни масти, кои често пати се предмет на хипоксија, на оштетување заради лоша циркулација, при што доаѓа до воспаление. Значи, во тоа масно ткиво се јавува и дополнително воспаление. Затоа велиме дека таа централна обезност, односно централното таложење на масти е патолошка појава, бидејќи оттука тргнуваат сигнали, меѓу другото, кои доведуваат и до оштетување на црниот дроб. Инаку, замастен црн дроб буквално значи појава на така наречени масни капки во црнодробните клетки. А процентот на масните капки може да биде различен, така што степенот на стеатоза може да биде позначаен, помалку значаен и тоа Имавме една фотографија, тука ќе се појави, па ќе можете да ја искоментирате подоцна. Каде што е видливо како изгледа црниот дроб, во кој што и во тој случај црниот дроб станува отечен, наголемен. А тегобите кои ги предизвикува ваков црн дроб може да бидат од рангот на тежина, утринска мачнина, а сепак нема некои сигнали, некои знаци субјективни кои ќе го натераат пациентот, условно речено, пациентот, лицето кое е носител на такво нарушување, на лекар. Значи, пак ќе нагласам, битно е да се знае дека треба да им се обрне адекватно внимание на лабораториските нарушувања во контекст на стеатозата, тука би биле и, како се викаат, гликемијата, односно нарушувањето во метаболизмот на шеќерите. Еве ги всушност причините за замастен црн дроб што ние ги издвоивме. Тоа се прехрамбени навики, лекови, токсини, алкохол, шеќерна болест, веќе што споменавте гликемија, наследни болести, проблеми со органите за варење, вирусни болести, секако има и уште некои. Ова е сеопфатно, да, сеопфатен поглед на причините за замастен црн дроб. Но основната причина е метаболна, што значи прекумерна тежина, што значи несоодветна и прекумерна исхрана и во однос на калории, и во однос на состав на исхраната, а со недоволна физичка активност. Значи, повеќе внесуваме од што трошиме, тоа е едноставен заклучок, вака да биде разбирливо. Кога станува, да, за навиките, што од исхраната е најпроблематично? Шеќерите, мастите? Шеќерите и јаглените хидрати, протеините не се. Шеќерите и јаглените хидрати воопшто, особено јаглени хидрати со низок степен, низок индекс на фибри, на влакна во нив. Тоа се, значи, белите брашна. Тоа што најчесто го внесуваме во исхраната. Да, ама таа навика треба да се менува. Ја ќе ви го кажам примерот со медитеранските земји. Таков пример е Италија, на пример. Кога ќе прошетате по улиците на италијанските градови, ретко забележувате обезни, гојазни особи. Тие се претежно витки, витални, младолики и, у крајна линија, и долговечни. Значи, и науката го признава значењето и заслугата на медитеранскиот стил на исхрана. Таа исхрана е најзастапена во тие земји. Од друга страна, како контратежа, земете Америка. Значи, таму имате А сосема друга слика, еве, кај обичните Американци, кај општата популација. Значи, дебелината е главен проблем. Мишел Обама имаше некоја кампања за да ги смени тие навики, меѓутоа тешко оди и навистина е фрапантно дека најмоќната земја во светот не може да се справи со здравјето на нејзината нација, бидејќи дебелината е болест. Тука во клучот на таа болест е така наречен феномен на инсулинска резистенција. Тоа значи периферните ткива кои ги користат шеќерите како извор на енергија, имаат некој вид резистенција, отпор кон инсулинот. Инсулинот е хормон кој го лачи панкреасот и негова улога е да го внесе шеќерот во периферните ткива, за да им обезбеди енергија. Значи, тоа е физиолошка ситуација. Меѓутоа, што се случува кога имаме резистенција? Тогаш периферните ткива даваат сигнали дека тие се гладни, им треба шеќер. Значи, панкреасот добива информација дека треба да произведува повеќе инсулин. Повеќе инсулин прави глад, прави чувство на потреба од храна. И се влегува во еден магичен круг кој се повеќе и повеќе се продлабочува. Значи, тешко е да се прекине тој круг, а тешко е да се воспостави една здрава исхрана, преку ноќ тоа не оди. И ја не сум заговорник на оние диети кои бараат фантастични резултати за кратко време. Организмот не е конципиран така, тој не бара рекорди, тој не бара такви екстремни оптеретувања, не е тоа здраво и физиолошки. И затоа пак ќе го нагласам значењето на медитеранската исхрана. Значи, препораките современи на конвенционалната медицина тоа го заговараат. Таков стил на исхрана, значи да има доволно маслиново масло, да има доволно зеленчук и овошје, да има повеќе риба, помалку црвено месо, белите брашна да бидат на минимум, да има повеќе јаткасти плодови, интегрални житарици, значи со цело зрно. Тоа не е ни скапо во крајна линија. Така е. А ние произведуваме, нели, и хељда, и рж, и овес, и Само треба да се направи, значи, модификација на нашите прехрамбени навики, тоа е многу важно. Споменавте дека не сте заговорник на оние ригорозни диети кои што се повеќе се спроведуваат во обид да се регулира телесната тежина, но дали и гладувањето исто така може да направи проблем со црниот дроб? Може ли да го замасти исто како и дебелината? Значи, звучи парадоксално, меѓутоа гладувањето, старвацијата може да биде причина за замастување. Зошто? Затоа што организмот во недостиг на храна како извор на енергија доведува до мобилизирање на масните депоа. Значи, масните депоа кај секој индивидуа постојат како складиште на масти кои ќе се употребат при недостиг на енергија. И оние луѓе кои имаат така наречени подкожна маснотија, значи периферна маснотија, тие немаат толку проблем со замастен црн дроб како оние што имаат висцерална маст. Централна, да, стомачна. Значи, контраефект ќе се постигне ако се предизвикува драстично гладување. Значи, уште повеќе може да се замасти црниот дроб? Да, да. Заради таа мобилизација на периферните масти, кои доаѓаат и го заплискуваат црниот дроб, кој не може, не е во состојба на брзина да ги прифати, да ги преработи, и тие се таложат во него. Значи, црниот дроб не е креиран да депонира маст во него. Тој депонира гликоген од вишокот шеќер, на пример. Така. Ама тие капацитети се ограничени, што значи, ако дојде прекумерно надоаѓање на маст, тие ќе се наталожат во црниот дроб и сме ја влошиле состојбата. Која е разликата? На пример, која е границата која може да биде полезна кај така наречено интермитентно гладување, визави поголемото гладување? Тоа тешко може да се направи, така што може да бидеме во ризик. Најдобро е да имаме модифицирана, добро балансирана исхрана, во која се застапени сите компоненти, значи, би било глупаво да бидат исфрлени мастите. Не треба да бидат исфрлени мастите. И тие му требаат на организмот, меѓу другото, и за ресорпција на некои витамини важни. Значи, ние ако никако не смеат мастите да се исфрлат. Па не смеат. Бидејќи, нели, логиката замастен црн дроб, јас сега ќе внесам помалку масти во исхраната. Помалку, да. И тоа е карактерот на мастите. Без никако. Тоа е будалаштина, вака да не бидам. Јајца може ли да се земаат, професорке? Може да се земаат јајца. Жолчката е лимитирана, внесувањето на жолчка кај одредени форми на црнодробна болест, кои одат со застој на жолчните сокови во каналите и кај некои цирози. Значи, тука треба да се ограничи. Инаку, кај другите може да се внесуваат јајца. Друго сакам да кажам, масноти кои се здрави се незаситени масноти, значи повеќе од растително потекло и ограничена употреба на масти од животинско потекло. Но најопасни се трансмастите. Значи, тоа малку се знае. А тие се присутни во Секаде. процесираната храна. Во лиснати теста, во За жал. Речиси во сите производи ги има. Вие сте добро информирани, гледам јас и ме радува, затоа што имаме билатерален, нели, комуникација, фидбек. Ма пак сакам да нагласам, никој не ги чита декларациите на производите. Значи, одиме кон тоа каков е вкусот, а вкусот е така компониран за да биде пријатен и прифатлив. Сега, треба да се внимава што се внесува, затоа е најдобро да биде свежо, домашно зготвено. Да, со многу помала термичка обработка, за да не се уништат оние вредни биолошки компоненти во храната. И на пониски температури, тоа вака би било идеално. И да се користат овие масла, како што е маслиновото масло, кое е масло, нели, меѓутоа тоа има многу позитивни ефекти, значи има и антиоксидантна улога и тоа се незаситени масноти. Професорке, има ли вистина дека замастен црн дроб почесто се јавува кај жени во средните години од животот, кои што имаат покачена телесна тежина? Па има вистина во тоа, меѓу другото и заради тие хормонални дисбаланси кои се јавуваат во тој преоден период. И затоа исхраната со текот на возраста треба да се модифицира. Значи, ако јадеме исто во понапредната возраст, нашите потреби се помали, нашата физичка активност е исто така помала, а хормоналните услови се променети, во тие случаи, иако јадеме исто, доаѓа до лепење на тоа што го јадеме и до зголемување на телесната тежина. Значи, тука треба да има една култура во исхраната, која треба да се негува, што е многу битно. Инаку сакам да кажам дека стеатозата е исто така поврзана и со шеќерната болест. Вие го напишавте овде. Диабетесот, така. Значи, со зголемената телесна тежина. Меѓутоа, не сите, условно речено, гојазни ќе имаат замастен црн дроб. Негде би било тоа околу 80%. 20% немаат. Токму заради тој правилен распоред на маснотиите. Значи, не е Што спомнавте, што не е стомачна дебелина, туку е рамномерно распоредена дебелината во телото. А од друга страна, стеатоза има и кај така наречени слаби или тенки индивидуи. Значи, 20% од стеатозите ги откриваме кај нив, што значи дека има и некоја генетска предиспозиција, но и кај нив наоѓаме мало таложење на маст во предел на стомакот, на пример. Значи, сепак си имаат предиспозиција таму да таложат. Има нешто што може, на што може да се делува. А сега би ве прашала во однос на алкохолот, го споменавте во неколку наврати. Колку алкохол може да се пие во текот на денот без да се направи проблем на црниот дроб? Еве, да речеме, едно пиво, една чаша вино, една или две чашки раки. И ве прашувам ова бидејќи се нормализира неутрализирањето на стресот, да речеме, со чаша вино. Тоа станува некако дел од културата на современото живеење. Па дали тоа може да ни донесе некаков проблем? Значи, вака сега, да направиме дистинкција помеѓу општата популација, условно речено здравите, и лицата кои што имаат болест на црниот дроб. За жал, кај лицата со болест на црн дроб, значи, апсолутно е забранета употреба на алкохол. Се разбира, ние правиме некогаш така толеранција ако се работи за полесно заболување на црниот дроб и во рамки на мали количини на алкохол. Алкохолот се метаболизира во црниот дроб. Значи, тој заедно со сите други хранливи продукти и тој го ангажира ензимскиот систем на црниот дроб во неговото метаболизирање. Значи, претставува еден вид оптеретување. Инаку, чаша вино, тоа спаѓа во културата на Французите, на пример, и тоа е здрава навика. Црвеното вино особено има многу позитивни ефекти. Меѓутоа, количината на алкохол која е дозволена, Различна кај мажи, кај жени? Различна. Затоа што жените имаат помал капацитет ензимски. Значи, нивниот ензимски систем е помалку моќен и не е во состојба да ги метаболизира истите количини на алкохол како кај мажите. Сега постојат некои лимити кои се условно земени. Значи, не треба да се злоупотребува дека тоа безбедно. Тоа не значи безбедно. Тоа е лимит кој, еве, кај најздравите може да се дозволи, меѓутоа лесно може да се предизвика оштетување ако постојат други кофактори. Значи, алкохолот е еден фактор. Ние не знаеме кои се другите фактори кај секоја индивидуа поединечно. И затоа треба таа проценка да се прави индивидуално. Значи, сега да кажам некои бројки, еве ќе кажам. Например, 21 единица алкохол се смета како горен лимит за мажите за една недела. А што значи тоа единица? Тоа значи жесток пијалок кој има 40% алкохол, 25 милилитри би било една единица. Е, сега пресметајте, 25 милилитри една единица, а ваму имаме 21, тоа значи дека три такви пијалоци на ден би биле дозволени како максимум за мажите, а кај жените две, односно 50 милилитри. Меѓутоа, пак ќе речам, тоа не значи да бидеме слободни дека тоа се безбедни зони. Дека слободно можеме. Да, да, да. Значи, што помалку, тоа подобро. Да бидеме сигурни дека нема да ни се случи ништо. Значи, што помалку подобро, тоа да го запаметиме. Да, а пак ќе нагласам, значи, кај цирозите тоа е апсолутно забрането. Никако, ни капка, дури ни при некои фамилиарни настани кои се одбележуваат со алкохол. Значи, тука нема отстапки. Не треба да има сега на штета на пациентот, затоа што претставува кофактор во оштетувањето. А лековите, професорке, може да ни направат проблеми? Да. Значи, сите лекови, бидејќи се неутрализираат сите во црниот дроб. Кога зборуваме за лекови, треба да кажеме дека полипрагмазијата не е оправдана. Што значи тоа? Да се користат многу лекови и кога треба и кога не треба. Затоа што комшиката ми рече вака не ѝ делувало, па дај ја да си земам. Значи, тоа треба, таа практика не треба да се спроведува. Лековите се метаболизираат исто во црниот дроб. И начелото е да се земаат оние лекови што навистина требаат, онолку долго колку што требаат и во минималната доза која ќе му даде бенефит на пациентот. Се разбира дека кај лековите можете да најдете листа од 600 лекови кои на некој начин може да покажат штетно делување на црниот дроб. Тоа не значи дека ние сите треба да очекуваме такво нешто. Туку треба да се има претпазливост. Кога се користат лекови, да се прават контролни анализи повремено, да се види како реагира црниот дроб. Например, статините се даваат за намалување на мастите во крвта. Меѓутоа, кај некои лица тие може да дадат покачување на трансаминазите. И тоа треба да се следи. Секогаш треба да се процени кој е кост бенефит. Значи, дали пациентот има поголема штета ако го прекинеме лекот или ако го продолжиме, но со внимателно контролирање. Лекови за епилепсија, например, тие се неопходни, некогаш и доживотно треба да се земаат. Меѓутоа, треба да се контролира. Некогаш треба да се замени, да се побара друг аналог на тој лек, за да се види како ќе реагира црниот дроб. Инаку, лекови кои исто така многу е расширена нивната употреба, како антиреуматиците, кај лица со реуматски заболувања и разни типови на болки, значи, особено кога таа употреба е почеста, хронична, подолготрајна, тие се познати како штетни за црниот дроб, особено кај црн дроб кој е начнат претходно. Тука спаѓа и стеатозата. Значи, стеатозата има помал капацитет и помала способност да ги метаболизира тие лекови, одошто здравиот црн дроб. Парацетамолот може ли да направи проблем? Да. Парацетамолот е друга приказна. Тој е безбеден лек кога се дава во дозно одредените граници. Тоа значи, ако не се предозира лекот, тој е безбеден и може слободно да се користи. Меѓутоа, тој е опасен ако се предозира. Тоа предозирање може да се случи заради грешка, заради суицидални намери и така натака. Како и да е, предозирањето може во ретки случаи да предизвика акутно откажување на црниот дроб. Значи, во западниот свет, трансплантацијата на црн дроб која е индицирана заради акутно откажување на црниот дроб, најчесто е предизвикана од парацетамол. Звучи вака фрапантно, меѓутоа податоците се такви. Значи, треба да се внимава со дозата. Бидејќи некои зимаат парацетамол при секое чувство на настинка, велат да пресечам, да не се разболам. И тука треба да се внимава. Тоа не е опасно. Да, да. Значи, да се внимава на дозата. На дозата, соодветна доза. Што е со антибиотиците? Бидејќи исто така се земаат многу често антибиотици на своја рака, можат тие да направат проблем со црниот дроб? Антибиотиците не смеат да се земаат на своја рака, навистина, тоа треба доктор да го одреди. Кај нас таа практика, мислам дека прилично зема замав во одреден период и треба да се напушти. Антибиотиците имаат многукратни негативни ефекти ако се земаат на своја рака. Во однос на црниот дроб има антибиотици кои исто така може да предизвикаат оштетување. Не кај секого, за среќа. Значи, некој има индивидуална осетливост да реагира на тој начин кон некој лек. И затоа треба да се контролира. Тука, на пример, спаѓа клавулонската киселина, која е една компонента на амоксиклавот, еритромицинот исто така. Меѓутоа, антибиотиците се земаат за ограничено време, така што тоа транзиторно оштетување се повлекува понатака, да. Значи, по прекинувањето на терапијата или при внесот на одреден токсин, ќе се среди состојбата кај сите или не? Па би требало кај сите, да, да, да. А кога зборуваме за, веќе споменавте наследни болести, дека може да го оштетат црниот дроб, што е со проблемите со органите за варење? Тука и жолчката. Многу често се јавува камче во жолчката, некаков полип во жолчката. Може ли тоа да доведе до некакви проблеми со црниот дроб и негово замастување? Не, жолчката кога е воспалена, бидејќи таа во непосреден контакт со црниот дроб, може тешките воспаленија да прејдат и на околината. Значи, и таквите случаи треба оперативно да се згрижуваат. Инаку, нема таква релација жолчка па да предизвика замастување. Меѓутоа има болести кои се исто така од наследен карактер, како што спомнавте, како што е Вилсоновата болест, на пример, која спаѓа во ретките болести, но не е толку ретка за да не се обрне внимание, затоа што ако не се препознае болеста, тие пациенти завршуваат смртно, значи задолжително, бидејќи тоа таложење на бакар оди до такви граници што ги оштетува црниот дроб, бубрезите, мозокот, срцето и така натака, крвните елементи. А од друга страна, навременото препознавање на таа болест доведува до лечење, кое ќе биде доживотно, меѓутоа кое ќе овозможи апсолутно нормален живот и животен комфор, квалитет на живот. Е сега, апропо тоа, сакам да кажам дека и таа болест во своите рани стадиуми дава стеатоза. Што значи, наоѓањето на стеатоза, пак ќе речам кој е контекстот, кај младо лице, кој нема други фактори, кои би биле одговорни за појава на стеатоза, ако се пренебрегне тој факт дека има присутна стеатоза, малце покачени трансаминази и ништо друго, ќе се пропушти оној златен период кога може да се диагностицира, да се открие болеста и да се пружи навремено лекување адекватно, бидејќи лекувањето е многу ефикасно. Го исфрла бакарот, го ослободува црниот дроб од вишокот бакар и животот продолжува понатака. Во спротивно, епилогот е многу, многу лош, доведува до терминално откажување на црниот дроб. Така тоа се некои работи кои би сакала да ги нагласам како битни. И пак ќе се вратам на она. да не се занемари покачувањето на трансаминазите, односно лабораториските отстепувања кои се наоѓаат при систематски прегледи, кои се наоѓаат кај, условно речено, здрави лица кои отишле, ете така, да направат нормален чекап повремено, тоа треба да се практикува. Затоа што лабораторијата е првиот момент кој ги открива болестите на црниот дроб во таа фаза кога сѐ уште оштетувањето не е од голем интензитет. Тогаш може, како што споменавте, лекувањето да даде резултати. Апсолутно. А кога станува збор за замастен црн дроб, постои ли некаква фармаколошка терапија со која што црниот дроб би можел да се одмасти, односно да се реши проблемот? Е, па, магично стапче не постои. А меѓутоа треба да се знае дека фундаментално значење за одмастувањето, односно за лекувањето на оваа болест, која има разни форми, да се разбереме. Замастен црн дроб е еден термин, меѓутоа во тој ентитет спаѓаат неколку други подгрупи. Значи, има просто замастување, кога има само маст, нема воспаление, има замастување кое оди со воспаление, има замастување кое оди со фиброза, и тоа е веќе трасиран патот кон цироза, и има болести кои одат до цироза. А цирозата понатака си има своја еволуција кон терминален стадиум. Значи, битно е да се одреди кој тип на стеатоза е. И од тоа зависи каков третман ќе се понуди? Па, на сите треба да им се понуди прво соодветен хигиено-диететски режим. Што подразбира тоа? Она за што зборувавме. Медитеранска исхрана. Значи, исхрана која ќе биде прилагодена, која ќе доведе до постепено благо намалување на телесната тежина. И тоа дружење со вагата, јас и на пациентите им велам, дружете се со вагата и нека ве поттикнува. Таа нека ви биде пријател, бидејќи обично не сакаат да застанат на неа. Секое намалување ќе ви биде поттик, стимулација да продолжите натака, дека сте на прав пат. Значи, да се јаде помалку, помалку во однос на калории, а не да се гладува, и повеќе застапени зеленчукот, овошјето. И овошјето треба да биде ограничено, бидејќи па и тоа има многу шеќер. Особено некое овошје, на пример, лубеница, грозје. Повеќе зрнеста храна, значи тоа треба апсолутно да се применува. Мешунки. Мешунки и семки, маслиново масло кој може да си го дозволи, нели? Помалку путер, павлака, Сирења, масни кашкавали, значи од сирењата, жолтите. Урда, моцарела. Тоа може? Младо сирење, тоа може, да. Но не кашкавал? Тоа е богато со протеини. Е, па, нашиот галички кашкавал е многу масен. Ама е вкусен. Вкусен, да, така. Ама да биде тоа ретко и помалку, помалку. Значи, умерено, да, дозирано. Дозирано. И уште нешто, не го спомнавме, тоа се зашеќерените пијалоци. Значи, тие се Кои што се многу популарни и секојдневно присутни. Е, тоа треба да се напушти. Значи, вода, чај, хербални чаеви, меѓутоа без шеќер, без додатоци слатки. Тоа треба да се негува и она избегнување на процесирана храна. Значи, сувомеснати паштети, кечап. Мајонез. Мајонез никако. Не само тоа, замрзнати, рековте и вие добро дека замрзнатите тие теста. Пици, теста, да. Значи, сите тие во својата преработка индустриска имаат трансформација на мастите во нив во трансмасти. А понатака, она што претставува адитиви. Адитивите се секаде присутни, декларирани. Е, па не се во свежата храна. Така е. Значи, свежата храна треба да биде, да има приоритет и главно место во нашата кујна. Јас знам дека тоа одзема и време, темпото животно е такво, нели, времето е скапо, линијата на помал отпор да се купи готово, полуготово и така натака, меѓутоа тоа не е здраво. Значи, семејниот ручек би требало да се врати повторно како концепт и би помогнал многу во здравјето. А исто така можеме да прочитаме за третмани со кои што се прочистува црниот дроб. Некакви пијалоци, напивки, Па се враќаме на она што е магичното такво, може ли да се прочисти? Значи, па не е црниот дроб прво смукалка да го исчистиме, па повторно да го пуштиме во употреба. Тоа се процеси таму. Значи, пак ќе речам, стилот на живот треба да се менува за да има адекватен резултат. Значи, ништо не можеме да направиме. Точно е тоа дека некоја храна има антиоксидантно, овај, делување, артичоката, џумбирот, зелениот чај. Меѓутоа, ние треба да го менуваме стилот на исхрана и на живот. Доколку остане исхраната иста, па со тој чај нема ништо да направиме. Па не, значи, тоа е само залажување дека нешто, некои витамини исто така, витаминот Д, витаминот Е, витаминот С, да, има антиоксидантно делување, ама тоа е помошна улога. Фундаментот е како се храниме и каква физичка активност спроведуваме. Значи, тоа треба да доведе до согорување на мастите. И таа физичка активност, се разбира, треба да биде прилагодена кон возраста, кон општите други услови. Значи, некој ако има болно срце, болни зглобови, не може да трча. Меѓутоа, треба да има одредена физичка активност. Значи, физичката активност е составен дел од сето ова што го наведовте, од животните промени. Интересно е што веќе лекарите припишуваат на некаков начин физичка активност како начин на лекување, како дел од третманот и сето тоа треба сериозно да се свати, а не да се избегнува. Колку, еве, минути препорачувате во текот на денот за повозрасните лица физичка активност? Па тоа треба да биде индивидуално, треба и од самочувствието како е, нели? Меѓутоа, типовите на физичка активност треба да бидат прилагодени, дали ќе биде тоа шетање, брзо одење, трчање, се разбира, нема да му препорачаме, не може да го практикува некој кој има артроза или... Друго што сакав да кажам, и она нагло слабеење дека не треба да се применува. Затоа што и тоа е контрапродуктивно. Значи, како здраво слабеење, еве, условно речено, би кажала дека е, на пример, до 2,5 килограми месечно. Како губиток на телесна тежина кој треба да се достигне би изнесувало, на пример, минимум 5% од стартната телесна тежина, а оптимално би било 7 до 10% од стартната тежина. Значи, тоа да го постигнеме, ќе биде, ќе има бенефит црниот дроб, ќе има замастувањето конкретно. Кога зборуваме за редовните прегледи за црниот дроб, кој што вклучува и лабораториски анализи, понекогаш се случува кај деца да се направи анализа на билирубини и тие да бидат покачени. Исто и кај возрасните да бидат покачени, тоа да е постојано така. Дали ова значи болест на црниот дроб? Со сигурност или не? Па јас претпоставувам дека мислите на она покачување на билирубинот кое го среќаваме кај тинејџерите најчесто. Така. Значи, кога се работи за тој тип на билирубин, треба да се нагласи дека тоа не е болест, туку е едно нарушување кое се должи на мрзливост на ензимските системи кои го обработуваат билирубинот. Значи, билирубинот се произведува во слезинката пред се, со распаѓањето на црвените крвни зрнца. И таков доаѓа во црниот дроб и тој го прифаќа, го преработува и го излачува во жолчката, жолчниот сок. Ако тој процес на прифаќање и така наречена конјугација е спора, тогаш може да дојде до покачување умерено на билирубинот. Значи, тоа треба да го разликуваме од покачување на билирубинот кај жолтиците, кај разни оштетувања на црниот дроб кои се сериозни. Значи, имаме фундаментална разлика помеѓу овие два типа билирубини. Ме разбирате? Значи, овој тип на билирубин нема да даде пожолтување на кожата. Значи, тој дава најчесто пожолтување на белките и може да се потенцира после некое ексцесивно вежбање или после некое гладување или после грипозна состојба. Значи, тогаш ензимите се уште помрзливи, уште потроми и тој ќе се покачи. Меѓутоа, тој флуктуира, тој не расте прогресивно, ме разбирате? Така. И не дава оштетување, нема реперкусии врз здравјето и прогнозата на тие лица е апсолутно добра. Меѓутоа, треба тоа лекар да го одреди. За кој тип билирубин се работи, дали е тоа така или не. Во крајна линија, тоа можеме да го докажеме и со генетско испитување. Тогаш ќе се стави печат и на тие неверни томи и уплашени родители кои се загрижени, нели, што ќе биде со нивното дете. Тоа почесто се јавува кај машките, иако и женските може да го пројават. Значи, тоа е различен билирубин од билирубин кој се јавува заради оштетена функција на црниот дроб. Тоа е апсолутно Различно. Дали ова покачено ниво на овој тип на билирубин може да перзистира до крајот на животот? Може, со флуктуации. Некогаш може да се нормализира, а ви кажав кои се факторите кои го фаворизираат. Но треба да се испита и тинејџерот треба да знае дека се работи за генетска позадина, претпоставувам, кога оди на лекар да пријави. Да, меѓутоа да не го сфати тоа како болест, па да има така една фрустрација. Тоа е едноставно едно нарушување во работата на тие ензими, кои се малце помрзли. Професорке, ви благодарам многу за вашето денешно гостување во Телма амбуланта. Навистина еден интересен и корисен разговор, поврзан со здравјето на црниот дроб и болестите кои што се поврзани со него. Еве, уште еднаш да нагласиме дека редовните систематски прегледи се многу корисни кога станува збор за здравјето на овој орган, бидејќи симптомите се нетипични во почетните фази, Да, многу и да не се игнорира. Значи, без обзир што лицето добро се чувствува, нема никакви тегоби, е комплетно работоспособно и без симптоми, треба да се даде одговор на прашањето што е позадината. Не секогаш е болест, меѓутоа да се направи дистинкција. Порано се сметаше дека замастениот црн дроб е непрогресивна болест и несериозно некако се доживуваше сето тоа. Во ред, имам замастен црн дроб. Да, тоа е заблуда, бидејќи се покажа, времето покажа, искуствата покажа дека е тоа хетерогена болест. Значи, треба да си го добие името и презимето. Од лековите не ги спомнавме онколошките терапии. Тие исто така доведуваат до замастување. Тамоксифенот исто така. Хепатитот С може да даде замастување на црниот дроб. Значи, тоа е во неговата клиничка слика. Само хепатитот С или хепатитот? Само хепатитот С. Аха, само тој хепатит. А други вирусни заболувања, бидејќи сме постојано изложени на некакви респираторни вируси и слично. Па ние зборуваме сега за хепатотропни вируси, значи кои дали тие вируси може да удрат и на црниот дроб? Па видете, една септична состојба секако дека ќе даде, една тешка инфекција на организмот, да, слабото срце исто така. Значи, пак ќе речам, во кои услови се наоѓа црниот дроб, тој не може да не биде засегнат. Меѓутоа, тоа се секундарни причини. Значи, ние ќе се насочиме кон лекување на сепсата, кон лекување на пневмонијата, кон лекување на срцевата слабост, па очекуваме понатака подобрување на црниот дроб. Значи, не се насочуваме директно кон црниот дроб. А терапиите за хепатитис С, дали се ефикасни? Па тоа е револуција во хепатологијата. Значи, последната декада, тие нови лекови, кои за жал се многу скапи, имаат фантастични резултати. Значи, може да зборуваме за излекување на хепатитот С, кој пред тоа беше прилично мачен за лекување. И Светската здравствена организација има зацртано план да дојде до ерадикација на хепатитот С во светот до 2030 година. Значи, таа поддржува проекти, поддржува такви програми за да биде достапна терапијата за сите. За хепатитисот треба да се отстапи една простор за една цела емисија, немавме веќе време во денешната Телма амбуланта. Јас уште еднаш ќе ви заблагодарам многу за вашето денешно гостување и за сите јасни препораки што ги дадовте поврзани со болестите на црниот дроб. Благодарам на поканата. Поздрав до гледачите. Почитувани професор доктор Викторија Чалоски Иванова, субспецијалист по гастроентерохепатологија во Аджи Бадем Систина, беше гостинка во денешната емисија. Ви благодарам за вниманието со кое што не следевте и внимавајте на вашето здравје.